Агенцијата за млади и спортице Витана со легендата на спортското новинарство Зоран Михајлов ви ги представуваат македонските спортски легенди. Тенисот е магнет за љубителите на спортот, каде и да се одржува некој турнир, кон тој турнир е свртено вниманието, особено кон оние светски асови кои во моментов ги предводи Новак Джокович од Србија. Тука е Федерер, Надал, тука е целата светска елита. Меѓутоа и Македонија си има своја тениска историја, па неа ја градеа многу тенисери кои почнувајќи од 1945-6 година по Втората светска војна почнаа да се занимаваат со овој спорт и да постигнуваат резултати. Па така, ако се гледа историски кон минатото, може да заклучиме дека во Македонија практично до овој период генерациите можеме да ги поделиме во три. Она првата што практично ги постави темелите на белиот спорт во Македонија, потоа втората која почна да постигнува резултати тогаш на сојузен план во поранешната држава, а исто така и на меѓународна сцена, и третата која ни е добро позната од крајот на минатиот век, па која екзистира и ден денеска. Во таа генерација може да се каже втора, меѓутоа меѓу пионерите од таа втора генерација беше и нашата следна спортска легенда Јовица Лазовски. Јовица во својата кариера 4 пати ја освојуваше титулата шампион на Македонија во сериорска конкуренција. Тој се појави таму некаде во 60-тите години на почетокот, кога веќе беше во полн залет, би рекол, она прва генерација, која пак ги изучуваше тајните на тенисот од синот и таткото Никола и Душко Самолови, кои беа дојдени од Војводина, живееја таму во просториите во самиот тениски клуб Југ, по цел ден беа таму и тие практично беа оние кои ги привлекуваа младите да доаѓаат и да се занимаваат со тенис. Па еве и првото прашање за нашиот гостин, односно нашата следна спортска легенда, Јовица Лазовски, е токму насочено кол тоа, како дојде во тенисот и дали тогаш таткото и синот беа тука и која беше таа генерација која ја затече и со која продолжи да тренираш? Па видите, ништо у животот нема случајно. Ние што живееме близу паркот или ја кажеме ке Дебел Мало или кафана и Дадија, сите идеме по некој спорт, дали е тоа атлетика, дали е ракомет, дали е фудбал. Мене ме прилече тенисот, а добив и одобење од татко ми, вика, играј спорт, кај што немаш директни контакти со противникот, за да не дојде до повреди, кој секој родител. Отидов на тенис, таму ги затекнав у тоа време, беа, да кажеме, буквално и звезди на некој начин. Тоа беше Гаврил Штелиев, врхунски спортиста, Васе Апостолов, Владимир Михајлов, Данче Анчулев, Драги Јовановски Чиче и Драган Мојсовски. Тие беа више плејада излезени од школата на Никола Самолов и неговиот син Душко Самолов. Тука беше и Сашо Панов, да не го забравам. Да, и Сашо Панов, исто легенда на југословенскиот, не на македонскиот спорт, у повеќе спортови. И нормално, бидејќи беа два терена, за да дојдеш да играш, треба да чекаш. Ако се смрачи у 8, у 15 до 8 влагаме, играме до 8 сат, али неаме рекети, него чекаме они да одиграат, па ние да вземе тие 15 минути. Истата година почнаа се градат уште трите терена, лево од кучичката, и станаа со 5. Бидејќи бевме оскудни со рекети буквално немаше, ни у продажба, ни да се најде,
топчиња исто така, бидејќи ги добиваме од Тенискиот сојуз на Југославија. Патики ни случајно, освен оние плаво-бели што беа од Борово. Така да бевме у едни оскудни можности и да имаш пари, не можеш да ги купиш, бидејќи ги немаше. Што се деси? У меѓувремену преку Тенискиот сојуз на Југославија дојде 15 дена да држи овај као тренинг еден од светските имиња на светскиот тенис, хрватот Палада, кој 15 дена држеше часови со врхунските, а ја бев у таа така наречена втора категорија. Надежната група, надежна група што доаѓаше. Наводници, надежна група. И се деси да петок, субота и недела отидат на турнир у Београд, тројца, Васе Апостолов, Сашо Панов и Владови Михајлов. Ја влегов у таа група, почнеме да играме неколку дена, и ја нормално љубопитен го прашам, има ли материјал кај мене, дали може? И он ме гледа, вика, добро мислиш, вика, добро се движиш, лесен играч, вика, али е проблем, вика, си се родил у погрешно време. И ја се ја тоа што релативно млад, вика, како погрешно време. И вика, што значи тоа? Па вика, тоа значи, вика, се родил, вика, у генерација на светски играчи, а у тоа време... Ти време мислиш за време, тоа ја мислам време, тоа гледам, ко небото се смеам, и он ми вика, па знаеш ко су испред тебе, и ми каже Бора Јовановиќ, Пилиќ, Шпеар, Јелиќ, Прешетски, тоа беа светски имиња, не југословенски, и каже, со упорна работа може да постигнеш, вика, да влезеш на Југословенска ранглиста, и викам, што треба правам? Па вика, колку тренираат, вика, твоите другари? Па викам, поеден сад нема. Вика, удвостручи. Што значи тоа? Па, ако играат они еден, ти два. Ако играат они два, ти четири, вика, и прашање ден, кој ќе ги стигнеш? Е, сега се деси голема катастрофа, значи, неполни три месеца од заминувањето на Палада, да у Скопје биде поплавата, и поплава 62-ра. 62-ра стане поплава, буквално ги поплави сите терени, буквално не можеш се сигра и чекаме ние 63-та на почетокот у март месец, као сега се сеќавам, зедоме акција сите, да кажеме, активни играчи и љубители на спортот, ги очистиме од тоа што беше кон мулј, терените, ги оспособиме за игра и почнеме да играме поактивно него до тогаш. Али трагедија се деси 3 месеца после тоа да стане земјотресот во Скопје, буквално ја сруши и куќата, ги уништи сите терени и тоа беше една руина каде што не можеше буквално да се игра и ние природно за солниште најдовме у војните терени кои беа спроти тенискиот клуб Југ и таму упражнаваме, али нормално уз голема дисциплина, бидејќи тој што го одржуваше терените, викаше дека може да играте од сад до два дневно, све до на момент док не дојде генералот да игра попладне. Значи, попладне немаме шанси. И затоа ние станеме са бале у 4:30-5, па да оваѓаме на теренот у 5 сад, па у 5 ги правевме до 6, о 6 играме до 7, бидејќи у 5 до 7, кој ќе дојеш он, мораше го напуштиме теренот да идеме, така да и благодарна си на тоа што ни го дали, за да не се изгуби континуитет. Тогаш се одржува доста надпревари. Покрај првенствата на Македонија имаше и турнири во чест на бројните празници. Па, ајде, подсети се кој беше твојот прв настап на турнир или на првенство на Македонија? Па види, ја континирано, бидејќи беа срушени терените, како што кажа, ние првенствата републички ги правиме на војни полигон или сега кај што е кај што беше рукометното игралиште на Работнички, тука имаше два терена. Сега и оние вештачки фудбалски игралишта. Да, вештачки фудбалски, да. Тука го правиме бидејќи не беме во могучност и кај што беше тенискиот клуб имаше едно бетонско игралиште. Ја и другарите Владимир Пота, Ночев и Слободан Трпкаски го очистиме, го дотераме, отидовме овие што одржаваат улици и патишта, го обележаме, ставиме мрежа и со тие топки што имаме, почнеме да упражнаваме, фактички да одржаваме една традиција, бидејќи без да играш не може да има успех. Тоа беше 63-та година и после тоа 64-та, 65-та уште не имаме тениски, 66-та беше предлог даден и одобрен да се обновуваат
ова тениските терени и градежната организација Пелагонија 66-та ги изеде и направи еден од најдобрите објекти у Југославија у тоа време, чак мислам и ден денеска подобар нема као локацијски и градежно као тениски клуб. Тоа беше со пуштање 67 година го пуштија објектот тако како што е денеска. А од твоите настапи првите кои? Па ние првите настапи, а првиот настап го имав у Борово и Осијек, уште у времето кога беше земјотресот и бевме топло примени од у тоа време и у Борово и Осијек, бидејќи не рачунаа дека сме подрече кај што не може да се игра тенис, не овозможија и вика може да останете месец, два, три да играте у секој време и у Борово и Осијек. Исто тоа е за Београд, за Винковци, за Загреб, Варажден, кај што наступуваме то, у тоа време ко јунир. Ти ги каже и центрите во бившата држава. Да. Овака, набројувајќи ги местата каде што се оделе да тренирате и да играте. И се враќаме сега на македонска сцена, како изгледа тогаш првенствата, кои беа фаворити, како се справуваше ти со нив на почетокот од кариерата. Прво време, види, разликата беше огромна, дека за да се победи Дештериев, Сашо Панов, Васил Апостолов, тие беа за од мене една класа подобри. За да ги состигнеш, треба или претерно да тренираш, или они да абстинираат. Нормално, како и да е годините, ја више на првото републичко првенство влегов меѓу 8, тоа беше 65-та година, изгубил Сашо Панов, што беше нормално за тоа време, бидејќи Сашо беше тогаш на југословенската ранглиста. Нормално, они како имаат годините или се определуваа за школа, недоволно према спортот. И више, јас след истата година отидов у армија, се врати после година у дена, тренирав, као што покојни Палада ми кажуваш у тоа време, да тренираш по уместо 1-3, уместо 3-6 сата дневно, бидејќи без упорна работа, успех не може да дојде, тоа не може никој да му убеди, ако нема еден континуитет и една работа. Да, талентот е едно, меѓутоа не може само талентот, со талент. Талент, без талент нема, али ако не се работи, ден и ноќ, теорија нема да се постигне успех. И ја у тоа време, која 68 година, че по моето враќање, на првиот турнир влегов полуфинале, на 25 мај влегов финале, и ја у себе, викам, најверојатно има материјал кај мене за да продолжам да работам. На републичкото првенство, кое и вие добро го следите, видејќи бевте дел од тенисот у тоа време, ја го освојив првото место, побудајќи го Ночев у финале, кој пред тоа го неам добиено ни на тренинг, а он тогаш беше исто врхунски и јунорски, и сениорски играч во Југославија, го победив и после тоа настанува преокрет во мојата кариера, почнав да идам на турнири ни цела Југославија, нема место у Југославија кај што не сум бил, успесите биле поголеми или помали, зависи кој учествувал, бидејќи апсолутно е, ако игра Пилич и Фрнолужда, имаш неки илузии дека можеш да ги добиеш, па чак и Шпеар, тие беа свано светски играчи. Како изгледа веве дуелите со нив, имаше ли вака повеќе дуели или пак ретко доаѓаше така? Мислите, да, во Југославија? Југославија, може се повелам дека сум ги победил, ако ја трнем ова прва петорка, значи Пилич, Јовановиќ, Прешецки, Шпеар, јас сум ги победил сите играчи Југославија. Е, сега, чудна работа е, кој ќе праша кој те тренија у Скопје. И ја ќе кажам Ник. И он вика, како може Ник да не те тренија? Спаринг партнер. Па вика, има, не, ама викам тренер. Па вика, како е можно, вика, клуб да нема тренер? Па вика, колку вика клуба имате у Македонија? Ја му викам, еден и пол. И они ме гледат како тоа еден и пол. Па викам, едниот е Јук и вториот е Тетово, кој е Живурка. Живурка, да. Благодарејќи на Јово Спаседовски, кој го одржаваше вештачки. И они се чудеа, и они мислеа дека тоа е некоја, као джунгла некоја. Се е до на момент док ние не направихме државно првенство на Југославија, 72 година, која дојдува без ненадени од приемот, од терените и од организацијата на државното првенство на Југославија. У тоа време, што беше голем успех за
за самата управа која успеа да го донесе Државно првенство во Сај. Тоа, мислам, беше и причина, токму добрата организација на тоа првенство, потоа да ни го доделат оној турнир од Галеа Купот. Би се чини да. Дека истата година беше и тој турнир, баш да. Не се сети сега го споменуваш, Шпеар беше тогаш капитен на таа репрезентација. Да. Галеа Куп да. Беше за млади репрезентации да. Надпрема. Па тоа, Галеа ни беше доделено Тошко Николовски, благодарејќи на Тошко Николовски, да. Кој беше финалиста на Државно првенство за јуниори и истиот момент, бидејќи а у тоа време председател на Тенис Савез Југославија беше покојни инженер Блажо Андреевски и со неговиот брат Александар, доктор Александар Андреевски направива да добиеме Галеа, што беше, да кажеме, удар за другите центри, као што беа Београд, Загреб, Сплит, Марибор и така. И која ние многу успешно го одржаме и тој турнир. И после тоа следеше да добиеме интернационално у светски размери турнир, кој што го освои следната година Никола Шпеар у една драматична борба од 5 сета со еден чешки врхунски тенисер и ни се отворија вратите за успех на македонците и како у Македонија, така и ван у сите тогаш седе. Во Македонија кој беше неприкосновен, затоа што гледајќи ја твојата биографија се гледа титулата сениорски првак имаш освоено 1968, а следната е дури по 9 години. Да. Е сега тоа е еден долг период, а ти постојано играше, беше активен. Е сега кој беше доминантен тоа? 69-та го освоја следната година уште релативно млад Сашо Панов. Со враќањето на Васил Апостолов од Германија, кој беше на привремена работа кој тренер, 70-та година го освоја Васил Апостолов. Републичкото првенство и тогаш стасуе више Тодор Николовски, кој е буквално професионалец по сите сфери и он упоредо 8 титули ги освоја за ред. Го имавме и него во оваа емисија за 8 титули ги освоја и после тоа, после негова, да кажеме, условна кариера, напушти и отиде као тренер во Германија и Швајцарија. Николовски. И тогаш се отвори место и веднаш од како зави на тој тип повторно станува шампион. 77-ма, 79-та, 81-ма ја прекинувам кариерата на 34 години, али одиграв ушедно, така да кажеме, републичко првенство 84-та година, тоа е републичко, и изгубив у финалето, значи ја имам тогаш 37 години, и може се пофалам дека сум играл еден од ретки, што сум играл 11 финалиња у Република Македонија, од кој 7 пати сум изгубил, 4 пати сум бил првак, и тука сум значи, таа листа. Значи, 7 пати вице шампиони, да, тоа е одличен билан. Да. Едини што бил подобар у сите категории, бил Шевченко, кој бил 13 пати финалиста и 11 пати републички првак. Тоа е, да кажеме, ван категорија за сите времења. Зоран Шевченко. Да, де, тој дојде подоцна. Да, бидејќи он е 20 и нешто години помлад од нас, али генерацијата која го донесе македонско тенис. Да, 80-тите и 90-тите години, тој беше потоа и селектор практично на нашата репрезентација која почна да учесува и во Дејвис Куп над преварите. Да. Да ни кажеш нешто за тој првиот период, еве да оделиш некој меч, што ти оставил посебно вака впечаток и што ти останал во сеќавањето. Мислите, у мојата, од почетокот? Од почетокот кариерата, уште како од пионерше, како младине се така. Кваритети, тие што беа подобри од мене, буквално не сакаа да играат. У тоа време беа го изазивам Ночев Славчев, тоа беа Владимир Пота, Слободан Трпковски, покојни Мите Апостолски. За другите немаше шанса да дојдеш до Панов, до Штериев, тоа нема шанси, видејќи ние беа прваци, они не губеа време со слаби играчи. Знам, една седјам, сакам да играм и мој другар Владимир Пота, му викам, ќе играм или? А, вика, не сакам да играм со тебе, ќе ги расипам ударите, вика. Ај, одам кај другиот другар,
Владимир Шукаров, му вика, ваве, ваха, ја диграме, не, вика, не можам, вика, ќе, вика, ја тренираме, како играм со тебе, ќе играм силам ударите. И кај мене се створи еден инет, викам, чекај, вика, овие не се подобри од мене, ама, викам, почна не пред мене, а чим почиња пред тебе, нормално е, треба време да ги стигнеш. Треба да ги стигнеш. И нормално, секој по свој пат, ја упорно тренирав, бидејќи не ми беше тениски тренер, не ми беа далеку, доаѓав играв. У тоа време, бидејќи немаше тренери, прв кој, да кажеме, ускочи или помогна многу, тоа е легендата на македонскиот тенис, уопште и на, да кажеме, југословенскиот, тоа е Милутин Ѓуровски Уте, Чичко Уте, кој не постоеше тенисер на кого не му помогнал у фазата на доаѓање на тенис. Току дали... тоа чекав да го кажеш да, за Чичко Уте. Да, Чичко Уте, тој е ненеска жив. Еден од буквално луѓето кои поминале сите тенисери што ги споминјаме низ негови раце. Дали повеќе или помалку. Тоа е легенда. Ден кој како доаѓа и оди, кој како доаѓа, Чичко Уте е човекот кој тренира со нив, кој покажуе, кој ги шпанува рекетира за да можеш да играш, кој ти дава топчиња, бидејќи он релативно млад се пензионира и фактички помагаше на сите кои има и малку услови за да напреднат. Нормално, он као искусен, он гледа дека има материјал некој и сака да му помогне. И ја лично сум многу за благодарен. Втор кој ми помогнал многу е, да кажеме, у тоа спарингување, Сашо Панов и Васил Апостолов. И најповеќе што сум благодарен, тоа е Славчо Ночев, бидејќи сме ние генерација, кој буквално играме секој ден. Значи, Ночев, Славчо и јас, Слободан Трковски покојни и Владимир Пота од генерацијата играме стално меѓу себе, а самото тоа што играш континуирано мора да постигнеш успех, само е прашање на ден кога тој успех ќе дојде. Да. И јас е кога го освои првото републичко првенство, почнаме да се отвараат вратите, почнаме да идеме на тој... почна и овие да сакат да играат со тебе, што им порасипуваше ударот. Не сум одбивал никого, бидејќи мене ми е глупо, ако некој дошол да игра, а да не му направи задоволство. Ја не губам ништо, он добија многу, не треба ми каже фала, али у секој случај ќе му остане у мал памет дека играл со подобар играч. Е сега, у тоа време, пошто на нас сезоната ни траеше само 6 месеци, значи починяше не е ка април, 15 септембар, со промена на времето, тенисот не постоеше. У тоа време со Чичко Уте и со Васе Апостолов и Ноче Славчо почнеме да идеме по училишта. Првото кој ни отвори вратите беше Владо Тасески, па потоа Песталоци, па Братство Единство, па браќа Рибар, ни ги дада салите, буквално, ставаме мрежата. Вие со мрежата, таму поставаме мрежата, играме по сад-два, да едноставно да не се изгуби континуитет преку зима, за да може... А теренот како го означувавте? Па теренот не го означуваме, важно да се пребацуе топка, да се тренира. Да се тренира ударите. Да, ако си физички спремен и ја пребацуеш, прашен на време, ко ќе влееш на земја, да играш беспреконно. Али важно е да има континуитет. Тоа се времињата кои биле, ја викам, не се вратиле, бидејќи поплавата и земјотесо за тие генерации буквално ги преполови, бидејќи многу со самата поплава и земјотесо напуштија тенис. А тие некој што... замина и надвор? Некој замина и надвор. Васе го спомена, Тошко па, исто така, Тоше, па, Владо Михайлов, цел живот да, скоро таму. И после генерациите, после тоа, беше нормално да по завршување кариерата својата екзистенција најдат, бидејќи ако глупо е, ако тренираш, а тоа е отприлике, добар тенисер е у ранг на добар инженер за германски прилики или за швајцарски прилики. И сега ден денеска има една голема плејада на играчи, бар 15 врхунски играчи што били у Македонија, кои се тренери или така наречени спаринг партнери у Германија, кај што имаат добра екзистенција. Ги спомна овие противници кои истовремено ти беа и другари, да, овде од нашата, од домашната, да, сцена. Да. Кажи ли како изгледаат твоите настапи на ниво на поранешната држава? Па видите вака, со види, у играње тенис не можеш да кажеш дека некој си го побил 100 пати, а не си изгубил или обрнуто.
со сите сме играле. Најтежо противник, убедливо, од сите овие што ги спомна, ми бил Сашо Панов. Таков играч се добие, било многу тешко. Не за мене, него за цела Југославија. После ќе кажеш и за Југославија. А сега малку да се вратиме, бидејќи го спомна 2-3 пати Сашо Панов, да, и јас го споменав на почетокот. Да. Да кажам дека тој беше еден од најголемите таленти во пораренша Југославија, таму некаде 1956-1957 во Суботица се одржуваше Европско првенство за пионери, тој стигна до финалето. Да, изгуби и тука, да, изгуби од Штолцер у финалето. Тука беше поразен и беше, да, втор. Да, втор во Европа, да, што беше непоимливо за еден македонец да успее на европски ранки. Сашо продужи, играше континуирано све до момент док не замина за Белград на студии и после тоа у Софија на академија, која се врати, продужи поново. Али нормално, самите години си прават своје, да не може човек да, ако си уработен однос, да одвоеш секој ден, бидејќи си него, тражи своје. Него и скијањето го влечеше, да, па и ден денеска, по цела година па е слушавна. Па пинг-понг, па кајак, фактички он беше универзален спортист. Да, беше првак на Македонија, да, во пинг-понг, да, во скијање. Да, у скијање беше. Да, голем талент. Голем талент и... Може би да се определеше на еден спорт, ке... Не, он беше свесен, он беше свесен спортиста, он беше и врхунски шахиста, што е, да кажеме, за многу луѓе. Значи, он немаше спорт кој не му фати, а да не успе. Тоа е прво пред се талент, а друго, ако се работи, онда е неминовно е дали ќе се постигне или нема се постигне. Ја мислам ќе се постигне успе. На југословенско ниво, кои ти се резултатите во младинска, во сериорска конкуренција? У младинска бе два пути меѓу 10, тоа е на 17 и 18 години, што е, мислам, голем успех у тоа време. Као јуниор, ги победе буквално сите јуниори на Југославија. Ко сениор, учествува 10 пати на државно првенство на Југославија и два пути бе меѓу 16. Влезе меѓу 16, што за тогашни прилики беше голем успех. Имам буквално преку 150 турнира из Југославија, значи од Ниш па до Марибор, немаше место кај што не сум бил. Кој турнир го памтиш најмногу? Па најмногу прво место освоих на Ниш, кога ги победи буквално сите играчи од Југославија, али најголем успех ми е финале у Белград, отворено првенство на Југославија, каде ги победи сите играчи, а у финале дали бев занесен, изгубив од Армен Јулич, тогашен селектор. Со Југославија. Да, Силвана Армен Јулич. Ја ги победи сите, така како влего, он беше 7-8 години постар од мене, он е 39-то годиште, и ја врачунам дека лесно ќе го победам, а он искусе, вук, зеде, бам, бум, бам, бум, бам, бум. Изгубив од него, и, али после едно 5 дена не може да доам при себе, како може, викам, постоја да ме победи, али тенисот е редок спорт, кај што не се потребува сила, него се потребува памет. Значи, о ме помисло. Да, искусството било решавачко. Да. Еве, онда и денеска тоа се гледа и новија, да, ATP турнирите. Така, така. Имам трето место кој јуниор у Борово, трето место у Осијек, прво место у Ниш, финале на јуниори у Белград. И во Сарајево имаше некој резултат. И у Сарајево влегов као сениор, влегов со и трето место. Имав успех у Сплит исто така, отворено првенство интернационално у Загреб на младост. Интернационално влегов у четвртфинале и многу јак турнир у Варажден. Четвртфинале у Марибор као сениор. Беа успеси, види, за наши прилики, ако влезе некој, да кажем, во второ коло беше успех. Ако влезеш више меѓу 8, а се 64, тоа е успех. Значи, мора некого да победиш појак за да можеш да успеш. Иначе, успехот, ко успех, не доволја со предавање, него со борба. Како гледаше ти тогаш на еден Никола Пилич, на еден Бора Јовановиќ? Па видите, мислам, за луѓето што ги знаа приликите,
Бора Иванович беше, да кажем, неколку година првак на Југославија. Бора Иванович и Пилич, 61 година беа финалисти на Вимблдон. Основач и реформатор на тенисот у светот е Никола Пилич. Бидејќи у тоа време, 62 година, беа донесени реформи да професионалци не може да играат со аматери, фактички сите беа професионалци. А у таа категорија на професионалци беа Рој Емерсон, Рот Левер, Хоат, Хјувит, Фрезер, да, познати, Фрезер, да, Гимено, Терисери, што испишува историјата на Белиот спорт. И оне ко реформатор, пошто овие отиде од професионалци 62, им беше забрането до 69 да играат обште тенис на големите овие Гранд Слем турнири. Као реформатор се јави Никола Пилич, која реформира таа, сигурно сеќаш, 8 годни. Да. И он ги зеде Клиф Ричи, Стюарт. Да, и игра и направила они играа по светот, фактички, да не дојде, да кажеме, у тоа време, кога 62 Рот Левер освои Гранд Слем, наградата беше 15.000 фунти, што кој се упореди у денешни време смешна цена. Со враќањето на Рот Левер 69 година и со реформата која направи Никола Пилич како главен реформатор, дојде да истата биде 150.000 фунти. И 150.000 фунти се враќа од овој косика, буквално од пензионирање, се враќа Рот Левер, по мене најголемиот тенисер на сите времиња. На 31 година он ги освоја сите 4 турнира у серија. А Гранд Слем значи, ако го освоиш Австралија, Париз, Вимблдон и Нешин Меду, у тоа време, и беше тогаш Форест Скилс, у иста година, што е десено само на 20 играчи, тоа е два пути на Рот Левер и еднашка на Доналд Бач, 38 година. Уедна. А сега ги ставаат и у маса да у текот на кариерата, ако го си сите 4 турнира, не е битно у една година, ти се рачуна као да си го освил Гранд Слем турнир. Добро, еден интересен податок. Па Никола Пилич после направи голема кариера и како тренер формираше академија во Германија, ден денеска е таму, беше селектор на германската репрезентација, па и Ѓоковиќ мина низ неговата школа во Минхен и многу други тенисери. Токму така, затоа кажам, воджи или лидери се раѓаат. Уште јако бев дете, на свој 14-15 години, он беше лидер у Југославија. Ќе дадам еден податок. Државно првенство се одржува у Тузла, и го чекаат Пилич, и Пилич у тоа време, значи 26-27 години, он доаѓа со хеликоптер и го спушта на централен терен, што е раритет за светски прилики. Воен хеликоптер, директно од Германија, го спуштаат со хеликоптер на централниот терен, околу него се собра маса на луѓе, он нормално не сакаше секој да разговара, и се одржа првенството, кај што у финале го победи тогаш исто врхунски играч Желко Франулович. Сега да кажам, бил реформатор. Он еден од редките светски играчи. А каде се случи ова во Тузла? Со Тузла, на централен терен со војни хеликоптер. Што имаш беше небој. Имаше еден Пашич, дали Пашич, грешам? Да, Пашич добар беше првак на Босна, да. Од Тузла исто. Да. Он беше после секретар на собрание, па стана како градоначалник на Тузла. Пашич, врхунски играч, он беше фактички со еден Сарајле Ибрахимович, кој исто беше и као футболер и као тенисер, основачи на тенисот у Босна и Херцеговина, кој ги произведува играчите на Джурановиќ, врхунски играч, на Војкан Петковиќ, ќерката што игра сега Петковиќ, таа мој ќерка, со војната у Југославија, он отиде у Германија и она за германско државјанство и еве Петковиќ у топ 10 на светска ранглиста. Добро, еве, некој интерес е... Е, уште за Пилич да кажам, Пилич е еден од редки, да кажам и светски, кој бил на три држави селектор. Два пути се Германија го освоја Девис купот, тоа се у состав на Бекер и Штих, освоја со Хрватска, со Анчич и Љубичич, и освоја со Србија, фактички он не беше селектор, беше као координатор, али... Тука беше. Сите знаеме дека е он селекторот. Тој е главниот креатор на ја присутствувам. Таа акција.
присутствував у Београд, кога буквално Пилиш го одлучи мечот. Бидејќи он е полиглото, знае повеќе јазици, на 2-2 резултатот, нивниот Гифор Же вика, тигра вика Лодра. Овој, пошто разбира што збори и француски, вика на Лодра, вика му одговара Труицки. И вика, спремај се, Труицки, детето гледа, се чуди, вика, зашто ја? А треба да игра друг. Ти, треба ти Псарович, ти ќе играш. Лага Труицки, не помине сати 15 минути, го тепа 3-0 и Србија со 3-2 ја победе Франција и стане Девис Куп првак света у нации. Ти дали имаше некој меч со тие големите? Па јас сум имал со сите, ако земе од вака, од просторите на Србија немаше играч со кого не сум го победил. Повеќе, да кажеме, условно и понатака станали државни певаци. Еден Николич, еден Стошич од Ниш, Костич, потоа беше финалиста. Плечевиќ е генерација постара од мене, кој беше отиден ко они Ивко Плечевиќ и Никола Панајотович, отидо во Америка, едно стана као професор на факултет, а овој стана менеджер Панајотович со светско име у филмска индустрија, Никола Панајотович. Добро, направивме една екскурзија, се повторно на кариерата твоја, значи најплодните беа оние 70-те години. Да, 70-те. До 60-те, крај на 60-те, као јуниор и као сениор и 70-те. Да, до 81-ва, кога званично се откажа. Ја освојуваш по четврти пат титулата сениорски првак на Македонија. Официјално се разделуваш од тенисот, потоа повторно се враќаш, меѓутоа јас добивам печаток дека ти цел живот си во тенисот. А дали во твое време, како Македонија, учесувавте на некои надпревари сојузни, затоа што во другите спортови, знам, имаше оние турнири, купови на републиките и покраините. Имаше во ракомет, во фудбал, во кошарка, во атлетика. Е, па, јас сум еден од редките учесници, да кажеме, на куп на градови, Нови Сад, кај што сум учествувал 5 пати. Али беше проблем кога нас ќе настапиш, мора да има и женска екипа, и онда зијавме 2 девојчиња. Вакви или онакви, за да ја учествува, бидејќи не пуштаа без женска екипа да играме. Втората работа беше Куп на републики, кој се држеше у Тјентиште, кај што буквално бевме само тројче учесници, Тодор Николовски, ја и Славчо Ноќен. У една година, тоа е 76-та година, ја и Тодор Николовски освоиме првенство на Југославија. Еднаш бевме финалисти, а еднаш освоиме титулата првенство на Југославија. Како изгледаат тие надпревари? Па видите, на Тендиште многу добро место, терените изваредни, за разлика од цел Југославија, тоа беа први терени кои беа рубкор, тоа е гумиран асфалт. Значи не е бетон, да, не е тартар. Беше преот меѓу овие терени до овој. Да, игравме на тие гумирани, што мене ми одговара. Да. Подлогава тоа. Поспори од бетон и од асфалт, а се побрзи од земја. И 76-та година, освоиме првенство ја и Тоше, бевме дочекани као буквално народни херои кој дојде во Македонија, бидејќи цела југословенска штампа пишуваше Лазовски и Николовски постали првенци Југославија. Тоа е, вака, учествуваме мене со Тоше. Значи, од тие 7 години. Државни надпревари, така да кажам, тогаш, во тогашната држава, тој беше најголемиот резултат. За мене, у тоа време, да, без конкуренција, дека турнир е една работа, а кога ги браниш боите за Македонија, е сасвим друга работа, да ние наступаме за Македонија. А турнир кој наступаш за некој клуб, али името ти... Да, надвор од Македонија имаше... Надвор Македонија, 76-та година, бев на интернационално првенство у Солун, у финале победи Гркеден, кој ја не знае кој е, после се испостави дека бил првак на Грција, Константинополус.
ja ne znam дека си играш, играш у еден приватен клуб кој е стар нека стотина и нешто години. Играв ја во финалето, беше страшно ладно, буколо играме со тенјарки, го победувам и он почна да плаче у кабина, и што е работа, па и како можам да изгубам, вика, од аматер. Вика, што си ти, па и ка, јас сум професионалец. Па вика, спорт е тоа, нешто. Или он ме поценил, или јас сум дал повише, него што сум можел у моментот. Втора работа која е за како еден раритет, малку луѓе знаат, бевме гости на Трифун Костовски во Глирице, тоа е поред Катовице, каде што Трифун Костовски беше престаник на технометал. И ние една екипа составена, буколно аматерски, отидоме таму, одиграме, и закажа мечот за недела, ние почнеме да играме, тоа беше петок и субота, и доѓа Трифон ме праше Јовица како вика со овој, викам лесно ќе го победам. Зашто? Па викам сега го победи. У третото доваѓаме званично у 20, излагаме на терен, гледаме на стадионот 5000 публика. Мене многуте прв пут у живот да ми се стресат. Излагам на терен, се поздравувам и се запознавам со тој, ми оми вика Гливицки, Новицки. А ја знам по ранг листата Новицки е 17 у свет. Ја прв пут у живот имам трема, едноставно да ногите ми се тресат, видејќи. И разговарам со него, вика, па, ние не знаеме, вика, дека ние рачунаме Југославија, и која рачунаш Југославија, кој веле сила, дека ја, вика, специјално од Америка, вика, Флорида, дојдов да го одиграм меч, да се јаѓам назад. Да. И ја го гледам вака, па викам, ние сме дојдени, вика, вака, буквално на едно дружење. А не, вика, јас сум на тоа платен. И ја му викам, дај да направиме 6-1, 6-2, викам, да не пукне брука, мечот да трае едно 40 минути. И што се спаса? И он ме гледа вака и со недоверица, вика, дали избориш истина? Викам, истина. И сарно се виде одма дека, јако видел дека по 200 км се лизи, само ги погледнам и само менјам страни, и он виде дека игра со изразито послаб играч, направиме 6-2, 6-1 и на општо задоволство и на публиката и моја безадоволје. После мечот правева вицови со мене, вика си го наместил мечот, вика, не сум го наместил, сум изгубил, само 6-2, 6-1. Дека теоретски да добиеш некој играч подобра од себе, нема теорија. Едини спорт кај што нема теорија. Бидејќи не се работи за еден поен, треба 4 поена да ги вржеш, да го земеш гемот. Под услов да он ги погреши. А 4 да му поентираш, тоа нема теорија. Ние гледаме и у светскиот тенис. Значи тоа вака ти останало, да, да, ти е раритет. После турнирот тоа, во Полска. Да. Они кога дојдоа на гости, односно двомеч. Да. Кога дојдоа на гости од дека, нормално видоа дека не е таа екипа што оче, па пуштија. Мисли дојде она. Да, регуларна екипа што и таму да игра. Да, и таму да игра. Од дека у Скопје ги победивме, но они пуштија послава екипа, ние овдека бевме уште појаки, бидејќи играш и Тоше, и Ноче Сладшо, и ја, така да ги победиме овие појаците, и се направи едно дружење од неколку години на таму наво, но обстоятелство на клубо, бидејќи спортот ко спорт ги издружува луѓето, ние направиме да имаме такви момечи као со Солон, у тоа време, после тој меч, со Гркот, па играме едно 5 години со Софија и со Варна, имаме дружење меѓу себе. Бевме доста успешни у тие меѓусобни сусрети. И самото дружење носи и другарство и пријателство. И ден денеска може и ден денеска, да, да, ден денеска, да. Ги гледам рекетиве цело да, време, да. И тие зборуваат нешто, па ајде сега ти вака поред, еве ова. Ова е моделот Данлоп, кој у тоа време јако почнија, беше као да имаш Мерцедес, бидејќи рекети немаше. Ова е Данлоп рекет од касните 60-те и почеток на 70-те години. Тој е врхунски рекет, кој игра сите светски играчи. Буквално сите светски играчи игра со Данлоп и игра со Вилсон. А значи, на тоа Данлоп, кога ќе цркнеше шпанот, тука беше Чичкуте, да, и Чичкуте, тој... Да, Чичкуте, одма, истиот момент, за да не останеш, да не тренираш, он ќе поставеше шпан, еве тоа беа, еја носам еден шпан од тоа време, тоа е црево, така наречено, у тоа време
овие црева се правеа од кенгур, кенгурски црева, а производство беа на французи и на германци, и со овој шпан се шпануева ракетите, бидејќи не е како сегашните, сега ќе покажам, ова е шпанот од црева, кој се правеа и цел свет играше со овие црева. Тоа е дулопот. Вториот рекет кој го имам, кој е најстар на Балканот, убедливо најстар, ова е од 1905 година, најден у Битола, каде што у тоа време у Битола, као конзулски град, играле дипломатскиот кор и најден на таван на една куќа, иначе моделот е од 1905. Ја за овој рекет да го вратам у фабриката, било ми 5 рекета, али толку ми е драг, не ви одал за ништо. Еве го шпанот. А како стој... дојде ти до тој рекет? Па мене ја у контакт со е, ми каже една жена дека на таван има рекет, дали може да дојдеш. Ја тогаш, као вработен, прва прилика кој има да отидам до Битола, отидов, се качиме на таванот, го најдовме рекетот. Ја према моделот, направивме до фабриката, тој е, вика, модел од 1905 година. Значи, овој моментот е 108 години рекет. Еве го, шпано стои, буквално може човек и да игра со него. Тако е способен. И што значи, зборува тоа дека тенисот во Македонија најнапред почнал да се игра во Битола? Да, излага дека према сите податоци кои ги имам ја, имам доста историја, у Битола е у тоа време ко конзулски град, значи французи, германци, овие италијани, руси имало исто, таму се играло тенис за тој дипломатски кор. Значи кој ќе биде, да, шампион? Кој ќе биде шампион, они фактички самото играње и дружење меѓу себе, а фактички и кроење на политика. Видејќи, се што сака се постигне у спортот, бар за мој прилики, се постигне на тениските терени. После мечот, се прават, она часкања се разговара и се постигнуваат и бизнеси, и политики, и све остало. Пинг-понг дипломатија. Да, пинг-понг дипломатија. И кинезите. Е, ово со ракетите. Да, ово е рекетот кој играв ја, да кажеме, ово е рекетот 80-те години, кој го играше Агаси, тоа е негов модел, произведено е у Аустрија, Маден Аустрија, иначе Хет, фирмата Хет, светска фирма, кој е произведе ракети. Ова беше модел на Агаси, овој беше страшно скуп рекет, бидејќи која игра шампионот као Джокович, као Федерер, првиот модел што ќе го даде овој што игра шампионот, тој е и најскуп. Ја овој го купив од Германија, у тоа време 400 марки. После тоа како доаѓа, цената му паѓа, али у тоа време 400 марки, за разлика од тоа што го покажа црево, оваа ситуација е пластика. И сега е само пластика, играат со пластика, кој ќе пукне една жица, не се крпи, него се става цел шпан, за да може да биде подегната тежина, да има целиот. Натаму? И натаму е едниот, е, ова е рекетот кој игра ден денеска Надал, тоа е бабулот, Надал, игра со овој модел на рекет, луѓето мислат дека има специјални, специјални нема, само е у шпанувањето појако, послабо, зависи од кого игра и на која подлога игра. Тоа е ова. И овој четвртиот, тоа е хедот до 2011 година кој играше Джокович. Овој моделот хед. Како овој што беше од Агаси, овој модел на хед го играше Джокович до 2011. Од лани го промени моделот. Нормално, бидејќи бизнес упрашање, не може да игра со еден рекет 10 години, него дали технологијата се усовршува, да, па нешто се добива и во шпанот, нешто и во материјалот. Па види, денес има такви материјали праени да, кој ќе ги упоредувам со дрвените, е свемир, и верувам дека таа технологија ќе иде све поише и поише, ќе се усоврши и тенисот ќе биде све подобро и подобро. Беше председател на Тениската федерација на Македонија, па ајде да ни кажеш сега, еве Битола ја споменавме како прв град во кој што се играл тенис во Македонија пред повеќе од 100 години. Кои се другите центри, дали може да заживеат или пак останува само Скопје?
Јук и слушувањата тука. Вака, првата работа што ми беше која стана председател на Тенис Савез со помош на тогашниот секретар инженер доктор Александар Мојсовски, направиме една спецификација каде може да се прават тениски терени. Првата работа што беше, направиме да се обнови тето, потоа да се обнови Кичево, бидејќи Кичево своевремено имал два тениски терена, ги оспособиме тие. Со Лоче Славче отидовме у Штип, ги направиме два терена и сакаме да направиме еден комплекс. Све беше направено, идеен план, од кој причини не се направи. Важно се направи клуб, се викаше Серта. Отидовме у Охрид, го оспособиме на терените, тие два терена, за да постои клубот и имаше играчи. Онда направивме, као идеја ми дојде, да се направи поред салите кои функционира, да се направи терени, бидејќи имаше простор. Ги оспособиме у Неготино, 8 терена поред салите, исто како што беше, што ги оспособиме на МЗТ, одека у Аеродом, ги направиме 8 терена, 8 ваму и направиме 8 у Кочани. И у Кочани направиме 8 терена, така да буквално зедоме цела Македонија. Зедоме и у Струмица, Штип, значи од Источна Македонија неколку града, неколку од Западна, Централна Македонија, фактички ја фатиме цела Македонија, со тоа што Скопје направи и повеќе клуба и нормално активноста е беше многу поголема него другите. Терени се прават и денеска. Еве, ангажирана е дури владата, агенцијата за млади и спорт. Меѓутоа, тешко излегуваат квалитетни играчи. Што е причината за тоа? Па види, Зоран, вие сте биле спортиста. По мене, шампиони се раѓаат, не се прават. И сега ќе каже некој како. Ако се прават тенисери, германците, кои имаат преку 300.000 терена, би направили тенисери. Со повлекување на Бекер и Штих, Германија нема дерма, не може тенисер да извади. Со сите услови што постојат. Има нешто Хас и компанија, ама не се има, тој квалитет. Имаме, сега за врвот. Да. Иначе Хас, Кошрајбер и така натака се играчи, али не се у тие топ 5. Ние збориме за квалитет. Една Англија не може 100 години дерма нема. 100 години. Со појавување на Марај, пред тоа, они го зеда Русецки да игра за нотација, бидејќи нема втори играч за да може да игра за Девис. Да. А ова што е Джокович, тоа е феномен. Ние викаме услови. Е, услови ги имаат и неговите два браќа. Да. Али не значи, е, ги има и условите, има и пари, има све, има и турниви, има и авторитет. Дали ќе станат, помоли не. Е, за Македонија толку мислиш дека не е роден некој не, да биде роден шампион или не е откриен? Не, прво, види, шампиони викам се раѓат, оној момент кој ќе се открие дали е машко или женско. Е, тоа ме интересира. После што станува, откој ќе се открие? Е, па видите, у цел свет не е проблем до 18 години. Или за девојчиња до 14. Девојчињата побргу созреваат, кој ќе доа 14-15 години, значи више која треба да влезат у Васиона, они треба да имаат изваредни услови. Клубот значи, ке... постигне нешто. Треба да се финансира, да се инвестира, е тука. Да, огромни се запира работа. Повиди, Зоки, тенисо ко спорт не е скуп, важно да имаш, да кажеме, уште 20 другари и меѓу себе можеш да играш цела година. Едини спорт кај што нема љутиш. Ја и ти играме денеска, ти играш со другиот, јас сум заоде и 365 нас игра. Не е ова екипа, да кажеме, од фудбал треба 11, па уште 11, или ракомет, или кошанка. Овде можеш да имаш 20 другари и да играш 365 дена, да упражняваш на општо задоволство. Значи, средствата се во прашање. Средствата се во прашање, во момент кој ќе се постигне успех. Успех. Јас знам еден податок, тогаш беше Буровски на Совка на Скопје, ја бев као презадан клубот и викам вака и вака, викам, ќе донесам Моника Селеш. А ја више разговарам со неа, и мајка и вика, ќе дојде, а ја сакам Шушеченко да направат една коекзибиција. И наредом у Белград, викам вака и вака, вика, нема проблеми, и кажете за кој датум, вика, а она е више 14 годишнјакиња, она е прва киња на свет, у незина категорија. И вика, ќе ми обезбеди за мажот ми, вика, за мене и за Моника. За Моника да дојде у Скопје, да преспијат една ноќ, да одиграат меч и да идат.
ja tražam pari od Sovka, oni vika, ne sme čuli za mlika, vika da frla me pari nepotrebno. Ja mu vikam, gospodin Burovski, vikam, utreko će stane ona svjetska igračica. Broj jedan. Nema ta para Sovka što, nema, vika. Dobro, vikam, pomina nekog u godini, svega već pokajen, vika, Jovica beše u pravo, trebaš da posluša. Ona i da sakaš, da zemeš, nema šansi, bi neke prebukirane na 365 dana. Da. I ona stana broj jedan u svet, gdje osvi sije turniri, ali treba se osjetiti pravi moment. Dobro, Jovica, evo se bliži kon kraj emisijata i tvoje to predstavljanje i tako za da ne sme zaboravile nešto vo tekot na razgovor, povtorno postavujem isto prašanje. Što ti je ona od minatoto što je posebno ovako ostanato vo tvojata memorija? Pa vidite, ko sekoj sportista, prvo sportot, im go preporačam na sve te mladi. Sportot te vaspituje, dovodja do jedna disciplina, do jedna kultura, do jedno druženje. Ja ne znam nekoj vrhunski sportista da je loš, da je pokvaren, da je rasipan. Bideki se stvara tije da naviki. Da bi znat prevar se. Pa se naviki, neka vidite. A svekoj sporte ima poraz i pobjeda. Pogotovo osim u par igri kao što je šah, kao što ima remi. Ovdje nema, ili će izgubiš, ili će dobiješ. Se stvara higijena na telo, to kao što mora dva puti dnevno, četiri puti dnevno se banjaš, da bide discipliniran, to će se odrezi utre na rabota, da dojdeš na vreme, da go počitiš protivnikot, ti možda ne go sakaš, ama ko će te pobedi, mora mu čestitaš. Sakali i ne, vidiki, sportot je to. Koga ti bilo najmnogo krivo, ajde se ga otija. Najmnogo krivo, pa vidite, imalo situacije i ja možem nekog uraditeta da kažem u životu. Krivo. Si vodil, pobedata je tu kada si zagubil. Pa evo, imaš jedno finale, beše za den na mladosta, ja vode Šošterijev 2-0 u setoviš, igraš u 3 dobijeni seta, 2-0 i 4-0 i on vikam, ti go predam, neću, ja vikam, neće da igrame. Ovo je, ja ti go predam meč, ne možete dobio. Ja produžujem da igram, go gubam 37-5, se smračujem, u trenutno dovanje me, produžuje me, ja vodam 5-1. I ganjam ko što dao gospod, ne igram više. Vikam, ajde produži, produži on, pa 7-5. Treti den dovanja me, po platne videjki, on raboteše, tri dena go igram me, videjki, dovanja me po platne u 5 sat, videjki, on raboteše, ja rabote, dovanja me i Igra me, bideki nemaše toga šta je brek. Taj brek počne od 73. godina i izgubiš 14-12 u 30. I bukvalno ne neka Peherod ni beše predanen u mrak. Neši, ja je. I sada, pošto on pobedi, ja normalno... Vijeko što se go prologirali, već se možete čekati drugi otvor. Tri dana dovoljaše publika i vika, ovo je namjesta na rabota, vika, si igra, zna da si igra. A nemaše taj brek da se... presječe, mečat jednostavno si igraše tako kako što si igraše. Bideki ni ja možem od Samalje da igram, ni on ne može od Samalje, bideki ime me na rabota. Radosni moment imalo, raritet imalo, 1 milion, će spomenam neko ako dozvoli emisijata. Može. Jedni od beše, igra me neka Gustav Kup na naciji u sajmištetu i večerta u teniskog klub Nikola Pilić i Željko Franulović, kao prvi to je igraš, vika, pošto ne kradat, vika, kao što ideme u Pariz, vika, u Berlin ne kradat, vika, napravite sve, vika, da go dobijeme mečat, vika, ali regularno, vika, ne može se dobije ako ne se ukradat pojenite. Bideki, nemaše Sokolovo oko, nije, postaje me tepison, koji go zjednome od Bačka Topola specijalno, cijela noć so fen go fenirahme, za da može da se ispravi od vozot, i večerta Pilić vika, će stajati vika dva ključne vika sudi, vika jedni da bide vika na osnovna linija, a vtori od vika da bide na servis. Ako je sumnjio je aut vika, ako ja moje taj aut je dobro. A vika, to sve će se dešava pri rezultat 3-3 ili 4-4. I vika ti, vika Lazovski, bit ćeš... Da nema vreme protiv njega. Da nema, vika će biješ na osnovna linija. Ja vikam na osnovna, ne, vika možem vikam na servis polja. Dobro.
Слави Биби, кој шо ла Господ, вика, ја ќе судам, вика, на основна линија. Почиња мечот, излага пилич, праје со прстот, вика, уште два степени да се загреја. Ставаме ми е керозин, салата се пушта, телефоните, почиња, може да сига, почиња мечот и на резултата тогаш играше он со Жофре, а Жофре беше седми свет. А Пилиш тогаш имаше 37 години и со 37 врхунски играч. И нека на 4-4 Жофре сервира и овој Слави Биби вика футбол. Овој гледа го гледа, не му е јасно како може футбол, а не ја гази линијата. А резултатот е 15-30 за Пилиш. Овој дига рука, се повлекој, дига рука, Слави Биби вика футбол. И овој си изнервиде, го губи гемот 4-5, сервира Пилич 6-4 и го добија мечот. Затоа рекол тука, на четврти. Тоа раритет се деси, ја бе вođа пута и се играше куп на градови, 20 играчи, едниот се разболе дента, вика не жал дидам, ја тражам човек, кого да најдам кого, го зијам професор Миле Врчаковски. Идеме на тунелот, Миле Орчаковски изгледа на терен, ја го цело време му дам мотив да игра, а играч, тој ше противникот многу појак. И ја му икам, докторе, тоа, само тоа, тоа. И завршуваја мечот, нормално Миле Орчаковски губи, и ме прашуваја, тој што беше вођа на турниром, вика, зашто вика цело време му викаш докторе, докторе? Викам, животна желја му е после гимназија да буде доктор. А у тоа време Врчаковски беше дипломиран доктор. А ние, пошто беше непознат, не му траеше, никој не му праеше проблеми. Да, кој е? Да, игра. Тоа е реалитет, значи на 24 години ко доктор играше за екипата на Југ. Такви моменти има, биле и ќе бидат добро. Интересантни. Еве ти, и уште една работа, најважната работа за кој завршница. Јас сум у преговори разговара пред нова година, тоа е новембар месец со Джокович, разговарав и со Иванишевич, сакам да направам, мислам као Македонија, да направиме еден двомеч, Иванишевич и Джокович у Скопје, у термин на наив кој ќе му одговара. Начално на Иванишевич му одговара секој термин, кој ќе му биде унапред кажан. Тој учествува на овие да, турнири, учествува на тие мастерс за ветерани. Турнири на легенди. Да, тъм? Легенди. Джокович пристанува. Мечот би се одржал у Борис Трајковски. Рачувам дека би бил попунет. Предпоставам тие 7000 луѓе. Би се играл на тој линолеум. И тоа ќе биде, да кажеме, за оваа година што следува. Тоа ќе биде као... Значи тоа ти е сега преокупација. Преокупација ми е, да. Дојде до тој меч. Да, онда би ја повлекол цела Македонија и сите ентузијсти и тенисери што играат, што знаат, што можат да помогнат на Македонија, а Джокович обе ручки прифати дека прв слободен термин, али унапред кажар би дошол и би направил екзибиција у Скопје. Јовица Лозовски и семејството. Па видите, јас сум 5 години дена у пензија, задоволен сум со животот, не тражам многу, задоволен сум малку, рачунам, ми дале, ко клуб ми дале доста, на клубот сум вратил обе ручки доста, захвален сум и пожелувам на секого да биде здрав и жив и спортистите, ако не повеќе, бар како е на ваша емисија, јас сум посебно благодарен што ме повикате да кажам неколку реченици за тенисот и обште за успесите и неуспесите кои ги имал тенисот у Македонија. И за твојата кариера и на крајот да не заборавиме, да не се налути, да. Имаш брат исто кој играше тенис, да, и беше да, добар. Да, беше јуниорски првак, од здравствени причини кога требаше да буквално напредуе, лекарите му рекоа да паузира и нормално човек кој ќе не е добар со здравство, он паузираше, али у меѓувремено се исправи, игра ден денеска, така да фамилијарно сите. Ја можам да кажам за моите деца, двете ги пушти, едниот постигна некој успех, да кажеме полуфинале на Македонија, што за мене не е успех. Вториот, тато ми купиш ракети, му купив, доаѓам таму, пеца риби поред тениски клуб, значи не е за тоа.
Така да, фамилијарно, на брат ми детето беше изварен тенисер, али, знаеш, она, у тие години кога е 17-18, нешто ќе те скрене и преде на музика, сега е врхунски музичар. Ја се, у сему, сум задоволен и благодарен на самата фамилија која ве издржала таку години, бидејќи да бидеш одсутен од дома, од татко, од мајка, од жена, со деца, некој период од 2-30 години е голема работа. Бидејќи секоја жена сака мужот да ја биде дома, ја не сум дома. Ти со рекето? Ја со рекето, таму. Кога станав, да кажеме, председател на клубот, сакал, не сакал, мора да бидеш 365 дена во клубот. Ако не си, нема успех. Така да, ја сум сега компетиционер, идам, посматрам, гледам се, сите турнири ги следам, навијам за Федерер, оно момент кој ќе Федерер ќе напушти, ќе навијам за Джокович, а Джокович, ако игра мимо Федерер, навијам за Джокович, што е нормално. Тенисот е дојден до совршенство, више неупоредиво, бидејќи имам снимци од пред 20, 30, 40, 50 години, у тоа време изгледа како успорен филм. Ова денеска е... Добро, новото време си доси нови работи и темпото на живота исто така. Многу позабрзано од некогаш. Добро, Јојца, ти благодарам за гостувањето во емисијата, за нашите гледачи да кажам дека тоа беше нашата тениска легенда Јојца Лазовски.